Штипскиот стратег Влатко Костов успеа да стигне до шестата промоција во неговата кариера, а тоа го направи по втор пат со Брегалница. Костов низ својата кариера успеа да ги внесе Куманово, Осогово, Хоризонт Турново, Пелистер и Брегалница од втора во прва лига, а со тимот од Штип тоа го направи по втор пат во неговата кариера. Првиот пат со Брегалница, мене сите ми се драги титули. Нормална работа, кога си професионалец, сакаш секаде да си ја завршиш работата максимално. Првата, тоа беше, да кажам, некаде на почеток на моја кариера, каде што ме водеше амбиција, меѓутоа јас сега осеќав една обврска кон мојот матичен клуб, да мораме да успееме. Тоа беше огромна желба моја, на мојот стручен штаб, на моите играчи да успееме, бидејќи ако потекнувате од овде, ако живеете овде, не ви е сѐ исто како ќе заврши сезоната. Затоа се вложивме максимално и посебно сум радосен на ова, бидејќи беспрекорна игра на моите играчи, беспрекорна поштеност во текот на сезоната. Брегалница беше беспрекорен домаќин на секој клуб кој што доаѓаше овде и покрај тоа што ние изгубивме два натпревари овде, ние никаде не најдовме, не кажавме еден збор за тоа. Мислам дека целата наша работа, целиот приот наш донесе до овој резултат. Тука ги спомнувам сите чинители и во клубот, и раководство, и градоначалник, значи сите се вложивме максимално, имавме огромна желба. Мене, морам да признаам дека највеќе се вложив и најтешко ми беше оваа сезона. Брегалница од следната сезона ќе настапува повторно во Првата македонска фудбалска лига.